Декадата на ромите најмногу бенефит донесе во образованието на ромската популација, но не и во решавањето на елементарните потреби на најранливите категории. Многу повеќе пари се потрошија на обуки, семинари, конференции, наместо на теренско сузбивање на проблемите. Со оваа констатација денеска беше усвоен новиот акционен план за ромите за периодот 2017-2020 година, кој ги опфаќа вработувањето, домувањето, образованието, здравството и статусот на жената ромка. Советниците од ромска националност со повеќе реакции и поплаки за нереализирани инфраструктурни проекти во ромското мало, кои како приоритет се ставени многу одамна. Водоснабдувањето од водоводната мрежа во Винница, според анализите на Центарот за јавно здравје, е 100% безбедно. Меѓутоа, лоши резултати со бактериска или хемиска неисправност на водата од селските водоводи во 2016 година покажале испитаните мостри во Трсино, Пеклани, Крушево и село Драгобрште. Од вкупно земени 172 примероци на храна во 2016 година, неисправност е констатирана само кај еден примерок, стои во информацијата од Центарот за јавно здравје во Кочани. Советот со 14 гласа ги разгледа и усвои овие информации, а гласањето на планот за нови вработувања во јавното комунално предпријатие Солидарност помина само со подршка од позицијата. Согласно истиот, во моментот ова предпријатие има 107 вработени лица, а 15 со договор или преку агенција и нивниот статус треба да се реши до крајот на годината, а по основ на пензионирање или технолошки се очекува заминување на 7 вработени. На оваа последна седница, согласно законскиот лимит, советниците изгласаа и 6 барања за утврдување правен статус на бесправно изградени објекти.